Како резултат на ваквите преземени мерки и активности, констатираме поволна безбедностна состојба со мал број на регистрирани кривично-правни настани и мал број на нарушување на јавниот ред и мир. Ваквата безбедностна состојба на високо ниво се должи на посветеността на полициските службеници во сите сегменти на полициското работење и нивниот активен допринос во заштитата и сигурноста на граѓаните на ниво на секторот за внатрешни работи Штип. По областа на сообраќајот на патиштата, имавме засилено полициско присуство на најфреквентните улици и места. За време на великденските празници, регистрирани се 3 сообраќајни незгоди со 4 полесно повредени лица и 3 сообраќајни незгоди со материјална штета.